Сега со 3 милиарди денари им помагаме на општините и на училиштата, градинките и културните домови кои што се во нивна надлежност. Обезбедуваме подршка за 51% од пријавените, а не платени обврски. Она што е уште поважно е дека ќе ставиме ред. Целта е, значи, проблемот од една страна да се реши, но од друга страна и да се превенира негово повторување во иднина. Главна причина за натрупувањето на неплатените, а превземени обврски кај обштините и кај единиците нивни корисни, кои што се основани од нив, е нереалното проектирање на буџетите. Се правеле буџети, чии приходи биле проектирани нереално високо, поради ова се преземале обврски, кои потоа не можеле да се платат. Поминавме бурна година, во која требаше да решаваме проблеми, дополнително оптоварени со севкупните збиднувања на политичката сцена. Најстрашно е што затекнавме училишта со вкупно долгови од 4,5 милиони евра, со исклучување на струја, со блокирани сметки на училиштата, кои не можат да функционираат нормално, ни во набавка на средства за хигиена, а камоли за други основни потреби. Училиштата борджат 770 илјади евра само за превоз на ученици. Каматите од неподмирените долгови веќе ги достигнаа сумите на основен долг. Во вакви околности необходна е помошта од централната власт, која одлучи да даде финансиска поддршка за санирање на состојбите со кои општината ќе може да подмири дел од долговите. Да се ослободи фискален простор со кој општината ќе може средствата понатаму да ги посочи и насочи во подобрување на услугите кон граѓаните. Со подмирување на дел од долговите од страна на владата, конечно во образовните институции ќе може да се вложува за нормални услови во воспитно-образовниот процес. Битола е македонски бисер, конзулски град и затоа е потребно заедно да го задржиме тој статус.